Опасен пестицид откриен во македонски пиперки увезени во Хрватска. Агенцијата за храна и ветеринарство ја потврди информацијата и информираше дека вчера од страна на Системот за предупредување за небезбедна храна на Европската Унија добила нотификација за небезбеден производ од категоријата овошје и зеленчук извезен од нашава земја, односно свежи пиперки наменети за пазарот во Хрватска. При спроведена гранична контрола, земениот примерок за лабораториска анализа покажал отстапување во однос на присуство на резидуи од пестициди. Имено, добиениот резултат покажал присуство на остатоци од пестицидот форметанат и вредност која претставува сериозен ризик по здравјето на луѓето. Од страна на хрватските власти, забранет е увоз на спорниот производ. Од агенцијата појаснуваат дека доколку пратката, односно пиперките со токсични пестициди, Хрватска ги врати во земјава, тогаш АХВ ќе издаде налог за нивно уништување која ќе се реализира под надзор на инспекциските служби на агенцијата. Инаку, станува збор за забранетиот отровен пестицид форметанат, кој се смета за високо акутно токсичен доколку во организмот влезе по орален пат, а умерено токсичен ако се вдише и има ниска акутна токсичност ако дојде во допир со кожа. Затоа овој пестицид е забранет на подрачјето на Европската Унија, поради сомнежот дека може да влијае на човековото здравје.